Острите реакции на македонската влада се оправдани, сметаат дел од дипломатите и аналитичарите, откако официјална Софија во својата последна изјава повторно го заобиколи поимот македонски јазик, нарекувајќи го јазик достапен за граѓаните во Македонија. Наместо јасна и европска комуникација, Бугарија уште еднаш испрати порака која отвара сериозни прашања, не толку за формата на документите, туку за суштината, признавањето на македонскиот јазик. Според поранишниот амбасадор Јован Донев, ваквата реакција од Софија нема логика. Донев оценува дека станува збор за непотребна провокација и недозволиво мешање во внатрешните работи на државата. Нема логика да се објави такво соопштение. Реакцијата е сосема нормална и на македонското министерство на внатрешни работи. И не можеме да толерираме такви однесувања. Не можеме они да ни кажуваат на кои јазици како ќе пишеме нашите документи. Тоа е во крајна линија недозволено мешање во внатрешни работи на Македонија. И на вистина е добро што беше оштра реакцијата и на министерството на внатрешни работи и на премиерот Мицковски. Сличен став имаат и дел од аналитичарите кои велат дека ова не е изолиран случај, туку континуитет во односот на Бугарија кон македонскиот јазик и идентитет. Според аналитичарот Александар Истерски, избегнувањето дури да се именува јазикот на соседната држава представува дипломатска фарса која одамна ја надминува рамката на билатералните недоразбирања. Да го спуштите нивото до тоа ниво да не сакате да го споменете јазикот на државата со која комуницирате, веќе фарсично. Порано мислевме дека тој проблем е единствено со Грција, еве праксата покажува дека како таков го имаме и со бугарската држава, да го негира постоењето, но таквата ситуација не е нешто ново. Ние гледаме во изминатите 20-30 години дека нивната, да кажеме, интелектуална јавност, поготово лингвистите, да го коментират македонскиот јазик како развален. Целиот случај се отвори, откако Бугарија реагираше на акцијскиот план за заштита на правата на заедниците, документ кој Македонија го подготви во соработка со домашни меѓународни експерти и во консултација со Советот на Европа и Европската комисија. Наместо планот да биде препознан како чекор кон усогласување со европските стандарди, од Софија повторно стигна порака што го заобиколува суштинското прашање, признавањето на македонскиот јазик. Од Македонското министерство за надворешни работи порачаа дека документот е изработен на македонски и на англиски јазик, согласно Уставот и меѓународната пракса и дека ваквите реакции пак представуваат директно мешање на внатрешните работи на државата. Владата пак нагласи дека Македонија останува посветена на европскиот пат, но без отстапки по прашање што се темел на државниот идентитет. Според дел од аналитичарите, токму ваквите пораки од Софија дополнително ја потврдуваат исправноста на владината политика. Бугарите да не бидат вметнати во Уставот без јасни и цврсти гаранции дека тоа нема да биде повод за нови условувања и барање на македонскиот пат кон Европската унија. Во спротивно, предупредуваат, ваквата пракса на негирање и политички притисоци би можела да се претвори во постојан механизам за блокада. Примерот Христијан Мицковски беше јасен. Официјален јазик во меѓународната комуникација на државата е македонскиот и ниту една институција нема право да постапува спротивно на Уставот. Во исто време од Скопје се испраќа порака дека се очекува европско однесување и од соседите со почитување на принципите на добрососедство и меѓусебно разбирање.